Добро вечер. Вести на Канал 5. Во молк без транспаренти со фотографии од починатите деца, родителите и семејствата на починатите во пожарот во клубот Пулс денеска во Кочани го одржаа 7-миот марш за ангелите. Учесниците на маршот ја поминаа во обичајната маршрута од Паркот на Револуцијата, низ трговскиот центар, кратко запреа кај зградата на општина Кочани и полициската станица, а потоа стигнаа пред основниот суд и обвинителството. Единствената јавна порака, испишана на хартија, што се појави во средината на поворката беше: "Системот убива, ние молчиме", што го карактеризираше и денешниот протестен марш. Нашиот молк е гласот на оние што трагично заминаа во огнот. Молк што зборува повеќе од 1000 зборови, ама нема да трае вечно како вашето судење, порачаа родителите пред судот во Кочани. На протестниот марш имаше забелешка од дел од семејствата за присуството на представници од политички партии, при што нагласија дека не сакаат никаква политичка позадина на нивните собири, на кои само бараат неселективна правда за своите починати чеда. Одговарајќи на новинарско прашање дали ќе одат во обвинителството за да изложат своји забелешки и докази, родителите рекоа дека истражните органи сами треба да го прибираат доказниот материјал и досега не биле повикани, но ако некој им се јави, подготвени се да дадат искази. А предходно денеска од обвинителството соопштија дека следните денови ќе ги сослушуваат родителите на загинатите, за да можат да си ги остварат своите права како оштетени и да се приклучат кон кривичниот прогон. Од наредната недела ќе се сослушуваат родителите на загинатите во Кочани, а со дадените искази пред обвинителите ќе може да се приклучат на кривичниот прогон и да бараат одштета, велат од јавното обвинителство. Оттаму посочуваат дека вака блиските на починатите директно ќе се информираат и за текот и фазата во која се наоѓа постапката, но и да кажат своји сознанија. Во следните 2 дена, во соработка со волонтерите од Сапорт Кочани, обвинителството ќе ги контактира најблиските на починатите за да се утврди точно време и место во кое ќе можат да си го остварат ова свое право. Сослушувањата ќе се вршат согласно утврден распоред од вторник до четврток. Ваквите сослушувања се поединачни и на нив ќе биде повикан по еден законски застапник за секој од жртвите да се произнесе во однос на правата како оштетени. Предходно, појаснувајќи дека предметот е во сензитивна фаза, јавниот обвинител Љупчо Куцевски прогнозираше крај на истрагата за почетокот на јуни, а обвинение да биде покренато на средината од истиот месец. Истрагата се води против 70 лица, а обвинителството за сега нема нови осомничени. Се надеваме за 10 дена и треба да заврши истрагата, со тоа што после ќе има убит од браната и некаде таму во средината на месец јуни се чека јавна обвинителска одлука. Се прибираат докази, така да распрашани се значително голем број на досега на сведоци, можеби бројка над 300. Јавните обвинители работат околу прибирање на докази. Доколку евентуално од тие докази произлезе нешто друго, на нови осомничени, нови действија, истражата ќе се прошири. Во меѓувреме, од затворски притвор излезе уште еден од осомничените. По екс-министерот за економија Кришник Бектеши и поранешната државна секретарка Размена Чекик Дуровиќ, дома е пуштен и министерот без ресор кој претходно беше директор на Агенцијата за заштита и спасување Шабан Салију. Штипска апелација ја прифатила неговата жалба и притворот го заменила со мерки на предпазливост. Одземен му е пасошот и задолжително треба да се пријавува во Скопскиот суд. Со оглед на неговата возраст, како и семејните односи, овој суд утврди дека опасноста од бегство или можноста осомничениот на друг начин да се крие и на тој начин да го попречува успешното водење на кривичната постапка може да се отстрани со мерки на предпазливост. Во затворски притвор остануваат 10 осомничени, а двојно повеќе се дома, во куќен притвор. За дел од осомничените на сила се мерки на предпазливост.
Скопското обвинителство вложи жалба на решението на Кривичниот суд за определување мерка куќен притвор за двајцата поранешни директори на онкологија, Нино Васев и Нехат Нухи, и бара ефективен притвор. Јавниот обвинител е незадоволен од одлуката и бара од апелацискиот суд да ја преиначи во ефективен притвор. Бидејќи цени дека со поблага мерка не може да се гарантира непречено водење на кривичната постапка. Имајќи предвид дека со двете поднесени обвиненија на обвинетите им се ставаат на товар повеќе тешки кривични дела за кои се предвидени високи затворски казни, како и другите околности кои укажуваат на односот од бегство, мерката куќен притвор не представува доволно ефикасна заштита, велат од основното јавно обвинителство Скопје. Македонија денеска го слави денот на сесловенските просветители, светите Кирил и Методи, основоположниците на словенската писменост и литература. Председателката Гордана Силјановска-Давкова во Рим положи венец цвеќе пред спомен плочата на македонски јазик во базиликата Санта Марија Маџоре, а централниот настан во земјата се одржа во катедралната црква Света Софија во Охрид. Председателката Гордана Силјановска-Давкова денеска во Ватикан положи венец цвеќе пред спомен плочата на светите браќа Кирил и Методи во базиликата Санта Марија Маџоре по повод одбележувањето на денот на сесловенските просветители. За разлика од лани кога на лентата на венецот не беше испишано името на државата, со образложение дека немало место на лентата. Оваа година на венецот пишуваше председател на Република С Македонија. Државно-црковната делегација, што ја предводи Силјановска, го посети и гробот на папата Франциск, а претходно присуствуваше и на молебен во базиликата Сан Клементе. Чествувањата во Рим ќе се заокружат вечерва со концертот Македонисимо на Симон Трпчевски. Беше прекрасно да се поклоните на некој на кој му се поклонува сиот словенски свет, на Кирил, на филозофот Константин. Тоа е место што зрачи со духовност, силно е и инспиративно е да прочитате на македонски јазик покрај на другите словенски јазици, дека му оддаваат почит на духовниот сесловенски татко, без кој веројатно ние и тешко би се просветиле. Го честитам 24 мај, денот на сесловенските просветители, светите браќа Кирил и Методи, кои што се всушност темелот на нашата писменост, на нашата култура, на нашата традиција. Таа нивна мисија се уште не е завршена, таа нивна визија ќе треба да ја продолжиме се посилно и посилно, за да си го потврдуваме се почесто нашиот идентитет, нашиот преубав јазик, нашата култура и традиција. По повод 24 мај, денот на сесловенските просветители свети Кирил и Методи, во црквата Света Софија се одржа свечена академија насловена Светилник низ векови и за иднина, каде за прв пат беше прикажана ексклузивна изложба на ракописи и старопечатени книги од Националната библиотека на Македонија. На академијата се обрати и премиерот Христијан Мицкоски, кој побара обединување за поголем напредок на земјата. На помалите народи им преостанува да играат мудро, паметно и стабилно. А во однос на негирањата, одговорот ќе го добијат и тие и сите други во оригиналните списи кои во оваа прилика се изложени на 10 метри од местото на овој мој говор. Судбината и шансата на малобројните народи е да се пронајде на мудар начин во интересите на големите играчи на политичката сцена. Замислете позиција каде ќе бидеме единствени, едногласни за најважните прашања. По повод празникот честитки упати целиот државно-политички врв. Сесловенските просветители родум од Солун, светите браќа Кирил и Методи, во светската историографија се прифатени како творци и поттикнувачи на развојот на словенската писменост и книжевност, преку ширењето на христијанството и богослужбата на словенски јазик во 9 век. Кирил и Методи се сметаат за рамноапостолни светители, бидејќи нивното дело е изедначено со мисијата на апостолите, особено во ширењето на христијанството и писменоста меѓу словенските народи. Покрај во Македонија, празникот на светите браќа Кирил и Методи свечено се одбележува во повеќе словенски земји.
На свечената академија во Света Софија присуствуваше и лидерот на опозицијската СДСМ Венко Филипче. Откако ги слушна пораките на Мицкоски, најави дека уште во понеделник ќе повика на лидерска средба за постигнување консензус за евроинтеграциите. Ние сме апсолутно спремни да седнеме и да видиме како ќе работиме заеднички за доброто и напредокот на државата. Веќе во понеделник на состанокот на Националниот совет за евроинтеграција, јас ќе дам и конкретен пример. Предлог. Со конкретни предлог, дури и дневен ред. Затоа што сметам дека треба најголемите политички партии на лидерска средба да разговарат, поради тоа што јасни се пораките од Европската Унија. Сите укажуваат дека патот по кој што треба да се движиме е јасен. Додека чекаме и додека не правиме ништо, се што се случува е само губење на време. Младите тоа го гледаат единствено како стимул за оцелување. Никој повеќе од младите генерации нема да ја гледа еднината тука во Македонија ако ние не направиме ништо да го откочиме тој евроинтегративен пат. Во среда на 28 мај ќе се одржи собраниска седница на која ќе се гласа за избор на нов гувернер на Народна банка. Според објавените информации на веб страницата на собранието, седницата ќе започне во 11 часот, а изборот на гувернер е прва точка на дневниот ред. Председателката Гордана Силјановска-Давкова за оваа функција го предложи професорот Трајко Славевски, кој моментално е председавач на Советот на град Скопје. Од незиниот кабинет појаснија дека при носењето на одлуката председателката се водела од критериуми на стручност, интегритет, достоинство и реални можности за избор на функцијата. Владеачката партија ВМРО-ДПМН изрази поддршка за кандидатурата на Славевски, додека СДСМ најави дека нема да го поддржи неговиот избор, оценувајќи го како партиски кадар. Второто лице со мајмунски сипаници во земјава се уште не се пријавило на преглед на Универзитетската клиника за инфективни болести и фебрилни состојби во Скопје, потврди директорот Фадил Цана. Комисијата за заразни болести при Министерството за здравство во врска со потврдените два случаја на мајмунски сипаници на вчерашниот состанок донесе препорака за самоизолација и здравствен надзор за двете заболени лица. За сега нема регистрирано нов случај на мајмунски сипаници во земјава. Епидемиолози веќе контактирале со контактите на позитивните лица и истите немале никакви симптоми на заболување, соопштија од Институтот за јавно здравје, кој од денеска отвори и две нови телефонски линии за консултации на граѓаните и на здравствените работници. Хоспитализираниот пациент е во стабилна општа здравствена состојба, а вториот пациент кој е потврден во Институтот за јавно здравје не се јавил за преглед на клиниката за инфективни болести. Нема потреба за паника. Нормално дека треба да сме предпазливи, затоа што било кај кого да има симптоми и да кажам знаци на болеста мајмунска сипаница, треба да се јават кај матичен лекар, а до матичните лекари од страна на Комисијата за заразни болести, т.е. Министерство за здравство, ќе се испрати насока, препорака како да постапат при таков сомнителен случај. Ги завршуваме вестите, имајте убава вечер.